За Велигден празнувајте и патувајте, ама со памет, советува полицијата. Првиот полициски апел се однесува на оние кои велигденските слободни денови ќе ги поминат надвор од дома. Да ги затворат, заклучат влезните врати, вратите на терасите, да ги затворат прозорците, како и вредните предмети да ги сместат во соодветна просторија или клучот да го остават на соседот на кој најмногу му веруваат. Посебен апел полицијата има и за возачите. Да не конзумираат алкохол, бидејќи тоа е една од најчестите причини за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици, како и доследно да ја почитуваат брзината на движење спрема условите и состојбата на патиштата. Алкохолот не седи мирен ниту кога не се вози. Апелираме исто така граѓаните да не конзумираат прекумерно алкохол, бидејќи тоа е една од најчестите причини за нарушување на јавниот ред и мир. Иако полициските апели делуваат познато и обично, сепак безбедноста на домовите, зад воланот и прекумерната употреба на алкохол се работи кои за секои празници се причина за многу проблеми и нервози. Придржувањето до препораките на некого може да му заштеди многу нерви, а можеби и да му го спаси животот и здравјето.